Меѓуопштинскиот форум во заедниците кои го спроведуваат заеднички општините Македонска Каменица и Делчево наскоро финишира. Со одбирање на најприоритетниот проект, граѓаните од двете општини ќе треба да се произнесат по четирите проекти кои работната група на последната четврта форумска сесија ги презентираше, а кои се посветени на посебни сегменти од темата собирање смет. Меѓу нив како најизвесен градоначалникот на Македонска Каменица Дарко Митевски го спомна предлогот за набавка на две специјални возила за собирање отпад. Од оно што е веќе утврдено во поминатите сесии е дека ќе биде во делот на комуналната сфера, односно управување со отпад. Од оно што сум информиран, ќе биде одобрена набавка на возила за собирање на смет, специјални возила, едно за општина Македонска Каменица, едно за општина Делчево, кои што ќе бидат со различна намена и ќе ги користиме согласно потребите на двете општини. Знаете дека целосниот износ на проектот е 6.400.000 денари, од кои што по 1.700.000 денари се обезбедени од општина Македонска Каменица и од општина Делчево, а другите се обезбедени од швајцарската агенција. Со овој проект ќе значи за општина Македонска Каменица, но и за општина Делчево подобрување на собирањето и управувањето со отпад, а и едно добро искуство за донесување на одлуки, заради тоа што на тој начин веќе ги утврдуваме и приоритетите на сите оние кои што учествувале во форумите и други проблеми со кои се соочуваат во нивните места на живење. Митерски е задоволен од целиот начин на функционирање на форумот, кој и понатаму низ различни форми и за многу други приоритети ќе биде употребен како пракса која секогаш ќе даде резултати во општината Македонска Каменица. Ние веќе тој начин за одобрување на проекти го имаме донесено, постапката имаме утврдено и на совет, и за многу други проекти веќе ќе користиме таа постапка на форуми и на заедниците. Добро искуство е, заради тоа што на еден начин ги слушнаме сите проблеми со кои се соочуваат граѓаните и на општината Македонска Каменица и на селските среди, и ние дефинираме една приоритетна листа. Сигурно во иднина дека на тој начин ги утврдуваме приоритетите и понос на некои други проекти. Инаку последната форумска сесија според предвидената динамика ќе ја организира општината Македонска Каменица, сесија на која всушност ќе се знае кој е проектот кој на темата собирање сметки има и најголем приоритет за граѓаните на двете општини.